Македонска каменица ќе го дели човечкиот од природниот отпад. Започна голем проект за изградба на атмосферска канализација во центарот на Каменица. Нашата општина е една меѓу првите општини во Републиката кои што целосно ќе оддели фекалната канализација со атмосферската канализација. Започнуваме со изградба на еден огромен крак кој што практично ќе води од улица Каменичка преку улица 4 јули, преку улица Осоговска, улицата Александар Македонски, па се до вклучување во речното корито на Каменичка река. Ова значи дека целата атмосферска вода ќе биде канализирана со сливници и преку цевковод ќе биде спроведена до реката. Целосната вредност на овој проект, кој што покрај изградбата на оваа атмосферска канализација опфаќа и изградба на фекална канализација на целиот дел од Стара Каменица, кој што ќе го опфати маалскиот дел на Стара Каменица, е приближно 16 милиони денари, тоа е проценетата вредност. Со крајот на работните активности ќе видиме целосната вредност која што ќе биде изреализирана. На овој начин, Каменица подготвува терен за изградба на друг, поголем проект за третман на отпадни води. Во централното подрачје веќе нема да имаме проблеми со атмосферските води, ќе се намали ризикот од поплави и еднаш за секогаш ќе биде одделена атмосферската од фекалната канализација, со што ќе створиме предуслови за изградба на пречистителна станица за отпадни води. Инаку во регионот, целосна поделба на фекалната и атмосферската канализација е спроведена само во Штип и Кочани.